Размислувам денојве што црна чума се зададе, што ни ги исели младиве од држава. Дали тоа е убавината на живеењето во европскава вукојебина на Таче? Дали е тоа влегувањето на Западот од страна на УЧК од Западна Македонија? Дали тоа е бугарската упорност да ни го вкара българскиот происход? Или кварни беа нешто тоа српските вакцини што ни ги ушикаа гратис, кога се потепавме да одиме на тоа пелц турист викендот у Врање? Не можам да доакам која убавина не остаи тука нас, малцинството без пари и пасоши, без име и презиме, без јазик, без збор, а и пломбите стари веќе почнаа да ни паѓаат, а пари за нови нема. Кој тоа не проколна, кој тоа ни фрли клетва, зајак да не предаде, Чурка да ни биде премиер, орел џигерите да ни ги зеде, дупли орел, нели, ко дупли близнак, Мунгос да ни биде претседател, а и Квиско, а ние наместо да бидеме лавови, да си траеме ко овци стрижени, додека не стрижат и бричат, а наскоро ќе ни го тргнат и сатерот, зашо ако подостариме уште малце, нема да може од нас ни компир манџа или такозвана јанија да се направи. Ние останавме држава на старци, вампири, пензионери, врколаци, или како веќе сакате наречете ги овие зомбиве што секој ден тумараат на релација кам Стокомак. Остана најголемите љубители на лажгите на Заев и 40-те разбојници, тие кои слепо му веруваа додека тој и неговите лапаа милиони, а тие мацкаа лукче и солца и му се радуваа на секој паралажа што ќе им ја продадеше на вториот дневник, бидејќи се тупави и не знаат да отворат интернет и да видат што е вистината. Ео тие вампирчиќи станавме бивша Југословенска република геријатрија. Држава на болни пензионери на кои не им беа доволни пензиите и бесплатните бањи на Грујо, туку се искинаа да го донесат на власт Муртинезерот, за да им ја укине радиодифузната такса. За да потоа и нив и нас не укине комплет. Туто комплето. Туто. Прво од правото на живот со короната и неговото тендер здравство, па до укинување на државата, народот, името, кој потполно ги предаде на ДУИ и нивните експерти за земање на се што е туѓо на 1001 начин. Не ми треба статистика да ми каже колку млади се оцелиле. Ама ич, доволно е да видам што има на телевизија и на социјалните медиуми, кои вампириве нели ги поднаучија откако го гласаа Нобеловецов во два циклуси. Погледнете ги порталите. Погледнете ги порталите, што се случува на порталите. Ниеден нема нормална реклама. Ниеден нема, не знам, реклама за магичниот волшебник кој ќе ви ги исчисти прозорите, овие прозорците, така што нема да фатат прашина наредни два месеци, лавабото што ќе ви ги, ринглите што ги... Нема више такви реклами за овие супергерои што чистат рингли, стакла, подови, детерџент за машина. Нема такви. Све измами за изветрени генерации гледаме по порталите такви реклами. Се некакви илјачи кои треба да ги извадат паразитите од тебе, бактериите, црвите што ги имаш. Да немаш дрскајца да не деватит. Оди ако деватит дрскајца, тоа е се современиве паразити. Твоите нема да можат дома пет дена да влезат. Се некакви грозни слики за некои распаднати нокти на нозе, некој... Абе, сите болести се сведуваат на паразити. А нема да ви кажам други паразити. Нема такви паразити како што се овие на власт, што беа овие последниве шест години. Потоа гледаме по порталиве реклами за креми за болка, за рбет, за се што те боли, те болело и ќе почне да те боли. У иднина тие прорекуваат иднина. Земи го ти ово, ти кај дај, ќе почне да те боли овој грзот. Хемороиди, да, лечат и хемороиди. Има и такви што само се рекламираат, те буби вака и лечи хемороиди, тие се рекламираат на ова, на тие порталите. Потоа имате реклами за Виагра, афричка шљива, тоа све за надрвуење, да ти го надрви. Да надрви. После дојш надрва, надрвен. Тоа златни метак, разни куродрвки кои на пензионериве им помагаат, кога бабата ќе се избања и ќе им даде во недела. Мислам, ќе им даде локум и кафе у недела, нели, да се заблажат, а за друго тешко дека ќе може да му даде со политикиве на Таче. Кај се бе оние златни југословенски времиња кога се рекламираа погребни претпријатија како Мирен сон, За еден помалку, Поглед кон иднината, Пушењето убива, Навистина, Конечно одморени, Фаерон, Последното такси, Чао, чао, Нема да се видиме и други иновативни имиња посветени на геријатриската генерација која тогаш си одеше по ред како што треба, нели? Некако оваа геријатриска генерација која го реализираше сонот на сите Македонци во една држава. Нормално, таа држава се вика Германија, не се вика Македонија. И сите овие кои како млади се колнеа во црвените марами и плукаа по Господа, тепајќи ги своите деца дека тој не постои, сега станаа транзициски верници кои веруваат во богот на лагата, Локи, пардон, Зоки, и богот на глупоста и крадењето, Раче, ој, Таче, лево, не, Таче. Веруваа дека Зоки ќе им донесе комуњарско општество во кое тие ќе продолжат со својата исконска омраза кон ВМРО и ќе добијат сѐ на тацна. Ама Зоќе не беше Тито. А да беше за време на Тито, ќе скапеше по затвори за стопански криминал, ама на кого сега тоа да му го кажеш? Децата ни отидоа млади, доктори, инженери, медицински сестри, готвачи, конобари, шофери, а вие, господа геријатријанци, шо праите? Добри сте, супер сте, шо праите? Инаку како денеска тоа јогуртот сабајле по парчето, го лапнате по парче? Ако го лапнате, да. Па правите редови во Камис Токомак, правите редови по амбуланти, ама таму веќе нема кој да ве прегледа, поштари нема добро утро да ви кажат и пензија да ви донесат. Сега немате ни пасоши, ни лични карти, немате бесплатен автобуски превоз, немате бесплатна жичара на Водно, на бањање одите само ако заврне, па ќе излезете надвор тука, па малце ќе се соблечете, да, заврне се. Седите како утки и чувате кучиња и мачки, затоа што и внучињата ви заминаа со синовите и ќерките во туѓина. Е, па да ви кажам сега нешто. Ако сега отидете на избори и заокружите за СДС и ДУИ, и кучињата и мачките ќе ви избегаат за Германија или за Австралија. Австралија на печалба. Австралија, Австралија. Земјо далечна. Како не ги прибереш сите Македонци, Австралијо? Овде не остана парче земја за нас, кутрите. Излажаните, напудените, понижените, навредените, робовите, кои за пет пари плукнаа на сите завети на македонските наши прадедовци. Е, Австралијо, Австралијо. Да се вратам на кучињата на пензионерите. И кучињата ќе ве остават, затоа што кучињата имаат многу јак мирис. А вие ќе мирисате на предавство, затоа ќе избегаат од вас. А ако заокружиш за СДС, за ДУИ, куче, кој ќе дојдеш после гласање, вака, кој ќе те мирисне, корнеш на предавство. Ги рече, ај, отидов јас за Германија. Кучешки пасош полесно се вади. Не е како овие за луѓе пасоши, куче одма ќе извади пасош. Затоа не го мразете оној кој бесплатно ве бањаше во бањи со полн пансион, почнете да го мразите оној кој ве избања на суво и децата ви ги избрка. И без пансион со цени зголемени тродупло. И внуците ви ги брка полека, затоа дајте барем кучињава да гледате да ви останат. Мачките и онака ќе гласаат за ВМРО, пошто мачката е попаметна, знае, мачката може да предосети кој ќе победи, оп, ќе си гласа за него. Памет у глава, избори се ближат.